поздрав до вас пред малите екрани. Ви благодарам што и ова попладне сте заедно со нас со програмата на телевизија Алфа. Во уште едно наше издание го стартуваме со цел одново да отвориме тема која што ви значи и ви интересира. Повторно ќе биде од областта на здравството и овој пат со малку повеќе ќе зборуваме за еден од најчестите типови на здравствен проблем, односно група на здравствени проблеми. Голема е бројката на луѓе кои што се соочуваат со кардиоваскуларни проблеми, тоа го велат и статистиките и официјалните бројки од Светската здравствена организација. Веројатно постојат соодветни причини зошто бројката расте, зошто се повеќе и кај помлади луѓе се случува да имаат нарушена работа на срцето и крвните садови и едноставно веројатно е добро да знаеме како сите овие нешта пред се соодветно да ги превенираме, а и што доколку веќе се случат ваков тип на проблеми, која е соодветната диагностика и кој е соодветниот третман, се со цел да можеме непречено да функционираме и да имаме еден квалитетен тип на живот. Ова се само дел од прашањата кои што ќе ги одговориме со мојот денешен соговорник. Се разбира, после воведот ќе дадеме простор и за ваши вклучувања и за прашања од ваша страна, но најнапред да му посакам и нему добре дојде. Драго ми е што денес со нас во студиото е доктор Димитар Душковски, кој што е субспецијалист интервентен кардиолог од тимот на Ачибадем Систина. Добре дојдовте. Добре ве најдов, благодарам за поканата. Мило ми е што ќе дискутираме на една мощна, релевантна и голема тема од интерес за гледачи. Се надевам дека ќе им помогнеме во нивните прашања и полесно да се справат со понатамошно. Јас реков, ја поставуваме темата заради тоа што пред се бројките се такви какви што се, за жал, меѓутоа тоа е факт пред кој што ние нема потреба нели да замижуваме. Статистиките се го кажуваат своето, бројките на луѓе што се соочуваат со ваков проблем со текот на годините расте. Реков, се почесто и помладите се соочуваат со проблеми кога е во прашање кардиоваскуларниот систем. Може ли да дадеме еве една генерална оценка зошто се вакви бројките? Да, бројката на кардиоваскуларни заболувања на светско ниво, рековме дека се број еден убиец, значи односно е се 1/3 од светската популација умира како резултат на кардиоваскуларно заболување, дали тоа било миокарден инфаркт или било мозочен удар или друго срцево заболување, 1/3 од светската популација губиме како резултат на овие заболувања. Бројките растат затоа што и светската популација се зголемува, секако дека растат и бројките, меѓутоа се надевам дека процентот ќе успееме да го задржиме, ако не и да го намалиме на луѓе кои што го губат својот живот од кардиоваскуларните заболувања. Да, познато ни е на сите дека медицината од една страна оди напред, што значи дека се поголеми се и вашите можности и знања и така натаму за да им помогнете на пациентите да си го заштитат здравјето. Од друга страна, што се однесува до бројките, малку поконкретно е познато дека модерните средини и општества практично се оние каде што се бројките најголеми, што значи дека и тие промени околу нас што се случуваат веројатно си го носат своето, па. Да, така е, по богатите општества водат подобра статистика, затоа кај нив бројките се пореални, да речеме, меѓутоа од друга страна по земјите во развој и земјите кои што се сиромашни имаат голем број, поголем број од луѓето со кардиоваскуларни заболувања се во овие земји, затоа што не се посветува толку влијание на превенцијата како во западните земји. Методите кои што ни стоат на располагање за лекување, рековме превенцијата е најбитна, меѓутоа методите кои што ни стоат на располагање за лекување на кардиоваскуларните заболувања, секако во последните 20 години напреднаа многу. Претходно беше се разговараше околу колку таблетки пие, како да го смени начинот на живот, тие ни беа горе-долу можностите за диагностика и за третман на тие кардиоваскуларни заболувања, за разлика од денеска, кога ни стојат на располагање и интервентни методи и оперативни методи во третманот на лекување на срцевото заболување. Логично одиме многу понапред во тој поглед. Сакам уште малку да ги прокоментираме во овој момент пред се оние надворешни фактори. Не можеме ни да порекнеме дека еве и конкретно ако земеме кај нас
оно што е наше секојдневие. Знаеме каков ни е квалитетот на воздухот, знаеме во колкава мера како изгледа нашето обкружување, до кое ниво сме со загаденоста, кој е квалитетот од друга страна на храната која што ја конзумираме. И сега овие прашања често пати нели не идуваат на споредба. Да речеме, ги слушаме коментарите од повозрастните, ние порано живеевме поинаку, знаевме што јадеме, бидејќи нели сами во голема мера сето тоа го одгледувале за да можат да консумираат квалитетни намирници. Понатаму физичката активност и секојдневната работа е една сосема поинаква концепција. Точно така, значи, овие нешто? Тоа е еден мозаик од нешта што треба да ги земеме во обзир за да направиме оценка на вкупниот ризик за здравјето на пациентот. Претходно можда знаеле што јадат, сепак јас би рекол дека тоа е одлука дали ќе јадеме здраво и квалитетно или нема да јадеме. Сега имаме повеќе можности за избор на храната. Секако таа брза храна која што е приготвена во неколку минути нема да го добие тој квалитет отколку домашно сготвената храна. Врз кардиоваскуларните заболувања влијае и процентот на сол во таа исхрана која што има многу во брзата храна. Од друга страна, генетиката е на прво место, меѓутоа ние си ја носиме таа генетика, а другите фактори што може да ги модифицираме, сигурно дека ќе допринесат дали ние би се разболеле порано во текот на животот или подоцна во текот на животот од срцево заболување. Не е исто да имате пациент болен од срце на 30 и на 70 години од животот. Спомнавте и за квалитетот на воздухот. Тоа да, сега може би не го чувствуваме во тек на летниот период, меѓутоа, кога ќе дојдат зимските денови, сите ги гледаме тие статистики и мерни единици колку одат нагоре загадувачките честички, тие ppm познати честички. Зошто е тоа така? Значи, најчесто тие токсини и отрови влегуваат во нашата крвна струја и го заземаат местото на кислородот кој што треба да се пренесува до соодветните органи. И на краток рок може би нема да има голем ефект, меѓутоа на долг рок ќе оштетуваат не само срцето, туку сите останати органи. Да. Ќе дојдеме нели до делот да позборуваме за тоа кои се можеби најчестите типови на нарушувања што се однесува до работата на кардиоваскуларниот систем. Вие секојдневно сте со пациентите, тоа е вашето секојдневие, тоа е вашата работа и верувам дека добро знаете, барем овде кај нас, во кој поглед им е потребна најчесто помош, кои се најчестите кардиоваскуларни заболувања. Да, точно така. Значи, од страна на срцето, секогаш прво го спомнуваме покачениот крвен притисок. Покачениот крвен притисок на почетокот е само состојба, меѓутоа после преминува и во болест, ако се остави нетретиран. Секогаш и таки се и препораките на европските и светските здруженија за кардиоваскуларна медицина, дека првичните покачени бројки на крвниот притисок треба да се третираат со промена на lifestyle changes, односно промена на животен стил, начин на исхрана, намалување на внесна сол, намалување на телесна тежина, физичка активност и така натака, меѓутоа и кога би го примениле сето тоа, ако не добиете соодветни резултати, секако не треба да пациентите да одбиваат без образложение веднаш терапија ако им биде препишана. Кост бенефитот, односно колку кошта не во пари, туку колку кошта во здравје и колку имаме бенефит од таа терапија, западните земји секогаш го мерат. Значи, терапијата што се прима за крвниот притисок има многу поголем бенефит од колку што има штета или воопшто може да нема штета за организмот. Тоа е, тоа рековме, крвниот притисок како прва и најосновна причина. После тоа следува заболување на артериите кои што го исхрануваат срцето, односно коронарната артериска болест, која што може да предизвика миокарден инфаркт, понатамошно оштетување на срцето и доколку инфарктот се преживее, секако може да се умре од инфарктот ако не е на време третиран заради X причини, да не набројуваме сега тука. И
може да дојде до оштетување на срцето и инвалидизирање на личноста. Не е исто да живеете вие со пумпна снага на срцето која што е нормална и намалена. За секојдневните активности тоа би било проблем. Наредна причина се исто така срцеви, односно болест срцевите аритмии. Срцевите аритмии можат да бидат од едноставни забрзувања на срцето, обични тахикардии, кои што луѓето ги чувствуваат и доаѓаат кај нас и викаат имам докторе аритмија. Не е секогаш аритмија. Аритмија значи неправилна работа на срцето, а не забрзана или намалена работа или успорена работа на срцето. Диагностиката на време на тие аритмии може да спречи многу посериозни заболувања, затоа што при неправилна работа на срцето може да се створат тромби во срцето, односно згручување на крвта во срцето, кои што срцето може да ги исфрли во системот и во циркулацијата и може да завршат во главата, во нозете и да направат, ако завршат во главата, може да направат мозочен удар. Тоа е уште една диагноза која што е многу сериозна и може да доведе до сериозно намалување на квалитетот на живот на пациентот, смрт или инвалидизираност, кој што, ако замислете, ако пациентот остане парализиран во кревет, тој повлекува уште двајца или тројца луѓе за кои што ќе се грижат за него. И за други проблеми со здравјето кои потоа доаѓаат како резултат на истото. Ќе се обидеме за сите овие кои што веќе ги напоменавте како такви проблеми да дадеме малку повеќе образложение. Тука некаде, бидејќи се надевам дека веќе имаме коректен вовед во темата, јас предлагам да ги отвориме и телефонските линии. Тоа значи дека сме достапни за нашите гледачи. Ова е можност да се вклучите во рамки на нашата попладневна програма и да поставите прашање, се разбира, кое што е поврзано со денешната тема. Аз зборуваме за кардиоваскуларните заболувања како едни од најчестите, сериозни заради тоа што можат да донесат голем број на негативни последици, но од друга страна, како и за сите други типови проблеми со здравјето, и тука можеме да делуваме превентивно, па се надевам дека во текот на разговорот ќе слушнете многу совети и дека ќе допринесеме за поголема едукација, се со цел да знаете на подобар начин да го чувате сопственото здравје. Сакам да започнеме со високиот крвен притисок и генерално да позборуваме за симптомите. Кога е во прашање притисокот, честопати секој од нас има во опкружувањето веројатно таков пример на луѓе кои што можеби имаат несоодветен притисок, меѓутоа тоа или го игнорираат, по некој пат можеби не го чувствуваат или се навикнуваат да живеат со тој притисок што е таков каков што не треба. Можеме ли да го почувствуваме пред се и како треба да реагираме во тој момент? Значи да, одреден процент на луѓето го чувствуваат покачениот или снижениот крвен притисок. Би рекол дека тоа е еден благодет за нив, затоа што болката е нешто што болката или потешкотиите на пациентот е нешто што ги носи пациентите на лекар. Доколку тоа е навремено е во нивна корист. Што можат да чувствуваат? Можат да почувствуваат, значи, вртоглавици, главоболки, темнење пред очите, светки пред очите, црвенило и други различни симптоми кои што не можат да се ги објаснат. Сите ние имаме дома некаков апарат за притисок, некој ќе го измери крвниот притисок и доколку тој е покачен, може да се јави на контрола, на преглед, при кој што преглед нема да се обрне внимание само на крвниот притисок, туку на целокупниот пациент, значи на целокупниот организам, односно на личноста која што доаѓа кај вас на преглед. Не мора да значи дека тоа го има као симптом или као болест само крвниот притисок. Доаѓањето и односно кардиолошкиот преглед започнува со еден електрокардиограм, односно сликање на работата на срцето, на електричната активност на срцето, која што ни дава многу податоци. Секако ќе го измериме притисокот, ќе поразговараме кога се случува, доколку било тоа инцидентно. Анамнезата ни дава многу податоци и ни одлучува кои понатамошни диагностички методи ќе ги примениме за да испитаме дали има некаков друг проблем пациентот.
ако доколку било само инцидентно покачување на крвниот притисок, може сите ние сме биле или изнервозни, или тажни, или среќни во животот, може да се покачи инцидентно. Меѓутоа, доколку тоа е правило и се повторува со денови и стои крвниот притисок на повисоко ниво, референтните вредности за нормален крвен притисок се под 140 и под 100 и под 90 мм живин столб, меѓутоа тоа не е правило, тие се вредности за висок нормален притисок. Оптималните треба да бидат под 120 и под 80. Да, ќе позборуваме и за тоа што значи ако на подолг временски рок игнорираме несоодветни нивоа на притисокот, меѓутоа тука некаде ќе дадам простори за првиот гледач кој што ќе го вклучиме во денешното издание на Добар ден. Повелете. Дали се слушаме со гледачот? Добре, јас добив знак дека имаме гледач, ако во моментов не е така, сепак нашите телефони понатаму ќе останат отворени. Се разбира дека сте добре дојдени за сите прашања поврзани со оваа тема, да не контактирате и да поставите практично прашање до мојот денешен гостин. Продолжуваме онаму каде што застанавме. Јас реков, особено веројатно и можеби кај помладите тоа да е почест пример, кога имаме притисок онаков како што не треба, повисок или понизок, меѓутоа ние сакаме тоа да го игнорираме, сметаме дека нема да ни пречи и така натаму и тогаш знаеме тоа сето да го пролонгираме и подолго временски период така да функционираме. Што се случува кога подолго време нашиот притисок не е регулиран и не е соодветен? Да, што се случува? Значи, првично зависи и од генетиката, односно тоа што го носиме во себе кога сме се родиле. Покачениот крвен притисок го викаат и тивокубиец, значи тоа им е популарен термин кој што ако долгорочно трае кај луѓе што се без симптоми може да направи сериозни проблеми. По предпоставка дека би имале, значи при раѓање може да се јават некои аневризми, односно проширување на крвните садови во мозокот, во срцето, на други места, тој покачен крвен притисок може да допринесе до прскање на тој крвен сад и да настане состојба, така наречена народски излив во мозокот. Тоа е многу сериозно заболување и може да предизвика смрт, а може да биде и прв симптом што го има пациентот. Затоа, значи, цело нон-стоп ние со пациентите и по телевизии кога излегуваме, инсистираме на тоа да се прават превентивни прегледи кај пациентите. Тоа е само еден пример, доколку долгорочно стои покачен крвен притисок, зависно и од вредноста на крвниот притисок, што го зборувавме за екстреми, значи ако се 200 или такви, меѓутоа ако има 160, 170, 180 крвен притисок во подолг период, оштетувањата на срцето, неговото задебелување, хипертрофија, така наречена, оштетување на видот, оштетување на бубрезите и сите системи страдаат од покачен крвен притисок. Значи, пак доаѓаме до моментот дека не смееме да го игнорираме и треба да побараме соодветна помош. Кога ја спомнавте преска терапијата и кажавте по некој пат кај луѓето постои можеби тоа погрешно мислење, дека не треба веднаш да земат одредена терапија која што им се препишува или да имаат едноставно отпор и да сакаат да се обидат пред се со други механизми да си ја регулираат нарушената здравствена состојба. Пак ќе спомнам посебно кај помладите. Како вие се справувате со тоа? Зошто практично не треба да размислуваме така? Да, помладите секако имаат поголем отпор кон терапија и јас не сум лекар што препишува терапија на помладите веднаш. Значи, ако доколку има потреба веднаш ќе ја препишиме и мора ќе ја објасниме. Состојбата ќе мора да пијат, значи со убедување, со разговор, со укажување на ризик факторите од непиење на терапија и така натака. Првично спомнавме дека би сугерирале промена на начин на животен стил, рековме намалување на внесна сол, намалување телесна тежина, физичка активност, секако ќе допринесат. Меѓутоа, доколку тоа не се случува, терапијата која што би ја земале би им била од корист, не од штета на младите. Дали ќе останат да ја пијат терапијата е исто така многу битно прашање, затоа што има пациенти кои што ја земаат терапијата и пијат месец или два и мислат готово, излечени сме, не е ова антибиотик, ова е хронична терапија која што е долгорочна и трајна. И не е проблем само кај нас, туку и во целиот свет.
пак ќе се навратиме, значи рековме има статистиките на запад се подобри и пообсежни и луѓето увиделе дека доколку му препишите на еден пациент една таблета да пие, над 85-86% од тие луѓе се придржуваат долгорочно кон таа терапија. Меѓутоа, ако се зголемат бројот на таблетките 2, 3, 4 или 5, истрајноста на таа терапија, што е од клучно значење, може да падне и под 50%. Тоа е многу страшно. Значи, еден од двајца не ја пијат терапијата или воопшто или не ја пијат соодветно како што треба да ја пијат. Практично имаат отпор према, да. Како го решаваат? На запад гледаат што повеќе од тие таблетки, од тие лекови, активни субстанци да ги стават во една таблетка за да се намали бројот на таблетките што би требало да ги земеме одеднаш. За практично нашата перцепција кон тоа да се промени. Вие спомнавте и некоја нарушена работа на срцето, односно срцеви аритмии. Веројатно вие сега кога ќе го кажете тоа постручно, меѓутоа стресниот и брз начин на живот си го прават своето, па понекој пат нештата се поврзани, пак и на многу помлада возраст знае да ни се случи таков проблем. Чести ли се пред ваквиот тип на проблеми, како се справуваме со нив? Па да, би рекол дека се чести и во секој случај значи, ни представуваат као еден индикатор кој што ќе не насочи да истражуваме понатаму во срцевата состојба на пациентот. Рековме, самите аритмии можат да бидат проблем. Првично спомнавме заради тие тромби што ги создаваат, може да направат и мозочен удар и други проблеми и болести, меѓутоа можат да ни укажат и на коронарната болест на срцето, односно дали има пациентот за стеснување, запушување на срцето. Кај помладите секако дека помалку е веројатно тоа, има и некои испитувања во Америка кои што излегле дека после викенд кај млади се јавува така начина викенд аритмија. Таа не е заради како резултат дека тие се болни од срцето, туку што излегувале неспијани многу количина на алкохол и недозволени субстанции во текот на ноќта, во тек на 2 дена, можат да се јаваат тие викенд аритмии кои што после тоа исчезнуваат. Меѓутоа можат да направат сериозен проблем. Така да треба да се пази и на тоа. Да, веројатно секој пат кога не си го слушаме нашиот организам или кога го форсираме, условно речено, тогаш ќе си дојдат. Може да одреди за својот организам колку е доволно и колку е повеќе од тоа. Во овој момент би вклучиле гледач, се надевам дека гледачот се уште е на линија. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Ве слушаме. Да, баш во моментот од Сабајле, јас сум инаку по терапија така подолг период. Мислам, ако треба да ја кажем терапијата, докторот нека каже. Меѓутоа, еден период од неколку месеци чувствувам континуирано промени на притисокот. Или се зголемува, или се намалува, многу променлив. Суштина, што се однесува до срцето, тоа нешто ме теши, дека ја живеам на 5 кат без лифт. Мислам, никаков замор не чувствувам, активна сум, тежина немам, имам години, 73. Така да не знам на што се должи. Сега, ми променија дел од терапијата, тоа се среди баш од Сабајле, станав со мала главоболка, го измерив и имав 98 со 148. Си ја напив, испив сабајлешната терапија, сега пред малку пак чувствувам главоболка и се напив еден диазепам од 2 милиграма, затоа што имам проблеми јас и со вратот. И само сакав да прашам дали може тоа да биде проблем, пошто чувствувам промени најчесто кога има и промена на времето. Така да дали може и тоа да го зголемува притисокот, пошто сметам сега лично ако срцето е нешто е проблем, би чувствувала, јас сум стварно неуморна во однос на годините, дури се чудат. Така да не чувствувам замор, спијам добро и интересно што спијам добро без прекин, да речеме најмалку 6 до 7, 8 часа. И Сабајле кога ќе станам ја чувствувам таа промена. Добро. Ви благодарам. Ви благодарам јас што го следите разговорот и што се вклучивте во рамки на нашата програма. Да, значи, господјата кажа дека и варира притисокот, значи,
тие бројки што ги кажа се добро е што го чувствува дека е покачен притисокот. Кажа дека е физички активна и прашањето и беше дали може од временските услови, секако, значи временските услови кај луѓе кои што го чувствуваат и кај тие што не го чувствуваат, односно што не се метеоропати, воздушниот притисок, односно притисокот кој што тежи на нас делува и на крвниот притисок. Можно е да е од тоа промената, можно исто така рече дека има проблеми со вратот, ако има болки, односно и да спие квалитетно долг период, ако станува со укочен врат или да има болки, секоја болка тригерира, значи, лачење, односно на зголемува хормони кои што го подигаат крвниот притисок. Диазепамот што го користи може да и помогне во смисол на опуштање таа вкочањето, мускулатура и индиректно да го спушти крвниот притисок, меѓутоа не е лек за третман на крвниот притисок. Не ја слушнавме терапијата што ја промениле, меѓутоа доколку се придржува редовно на таа терапија и се уште висок крвниот притисок, треба да се зголеми дозата. Знаете, ние секогаш почнуваме од одредена доза на терапијата и после тоа титрираме или нагоре или надоле. Од прилика, значи, прогнозираме најдобар best guess, како најсоодветната доза, мислам, што планираме да ја дадеме на пациентот, ја даваме почетно, па после недела-две, додека не се востанови таа соодветна доза, ги викаме на почести контроли пациентите, после тоа би требало да се стабилизира притисокот, да нема такви варијации како што кажува господин. Да, благодарам што одговоривте на нашата гледачка. Јас можеби често пати во овој разговор ги споменувам помладите, меѓутоа веројатно тука најмногу заради делот на превенција и заради начинот на кој што живееме, се со цел подоцна да немаме проблеми. Да да го поставам следното прашање, ајде ќе дадеме предност и на следниот гледач кој што веќе чека на линија. Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам, господјо, повелете во програма сте. Поздрав до вас, поздрав до докторот за студиото. Благодарам. Би сакала да го прашам докторот за еден совет, бидејќи почесто имам аритми и тахикардии и сум со тироксин од 250 мг веќе 14 години. Сега на 17 август имам закажано предоперативно испитување на кила на желуди која што имам, која е навлежена во хранопроводот и која што почесто ми прави тахикардии и аритмии. Би сакала да го прашам докторот колку е тоа, бидејќи сум болна од јуринната жлеза, имам проблем со неа, колку е сигурно да подlegnem на таква тешка операција и дали треба да направам испитување на патофиза заради анестезијата која што ќе треба да ја примам во текот на операција. Ви благодарам многу и убав ден. И јас ви посакувам да имате убав остаток од денот. Благодарам и на вас што се вклучивте. Да, во секој случај претпоставувам дека се работи за таа хиатална хернија, односно лизгачка хернија на желудникот, кој што може да предизвикува и аритмии и тахикардии на повозрастната популација, односно сигурно и сугерирале и на господјата дека треба да јади по-често во помали количини за да не го дистендира, да не го зголемува желудникот кој што може да притиска од долната страна на срцето и да ги предизвикува тие тахикардии. Се не знам колку е сериозна таа хернија, лизгачка хернија што би ја рекле, доколку е стварно сериозна треба да се интервенира. Испитувањата за тоа што ќе прима анестезија ќе одредат анестезиолозите. Ние во нашата болница секогаш анестезиологот, доколку пациентот има срцево заболување или срцева состојба, ги праќа на консултација кај кардиолог и така тимски, значи целокупно одредуваме ризикот за третман на пациентот кој е при операцијата. Да, на патофиза не ја разбрав дали најверојатно мисли на рентген, некое снимање за желудникот со бариумови каши, тие ако е веќе поставена, рековме, дијагнозата за операција, ризикот за операција ќе одреди кардиолог и анестезиолог, а на патофиза не би знаел што би правила таму. Да.
Добро, ви благодарам сепак еве што одговоривме на нашата гледачка, се надевам дека доби соодветни насоки според ова што вие го кажавте. Сакам уште малку околу начинот на кој што ние практично се однесуваме према сопствениот организам. По некој пат знаеме да речеме ете така да форсираме многу, да имаме можеби невообичаен или поголем напор физички. Понекогаш пат се разбира тука и стресот и психичкиот напор и така натаму. Меѓутоа, кој според вас најдобриот начин за ние да можеме да знаеме дали понекогаш пат претеруваме или од друга страна дали сме премногу во некоја една иста положба, организмот не е во доволна мера раздвижен, немаме доволна физичка активност. Сега споменувам две спротивни ситуации, затоа што верувам знаете, младите не е дека не сакаат да применуваат здрав начин на живот и таму бројките се зголемуваат, во смисла сакаат да внимаваат што јадат, сакаат да спортуваат. По некој пат кога тоа го комбинираме со дадени типови на професии или работни места, на крајот на денот може да значи премор за организмот, а не она што треба да биде, односно раздвижување. Да, така. Како тука да најдеме целата средина, можеби дел од нас практично не знаат како да си го слушаат организмот. Да, па тука настанува проблем. Прашање и размислување ови од филозофска гледна точка, пошто медицински ние сме многу строги како доктори, кажуваме ова треба и она треба. Да, знаеме да направиме некојаш компромис со пациентите. Секогаш гледате кој е соговорникот од другата страна. Да. Не може да разговарате на исто ниво со сите луѓе, пошто образованието и начинот на сваќање нема да ве разберат. Мора да се спуштите на нивно ниво и да им објасните за да ве разберат. Првично рековме за воопшто и да ви земаат терапијата, за да им помогнете. Тоа беше целта. Кај младите, да, во склоп со професијата, има популарен, тој е бърнаут синдром, трудова медицина доста го изучува колегите, че ме слушнат и знаат околу тоа. Значи, како би го почувствувале? Па, ако вие одите секојдневно на работа, да изработувате 8-часовно работно време и после тоа кога се вратите дома сте истоштени, без енергија, без ќе јадете и само ќе легнете, тоа нешто значи дека има проблем. Не може на млад организам после 8-часовно работно време и ручек да нема енергија, да не може да функционира. Тоа е еден од знаците кој што би ни укажал дека треба нешто или да промениме или да се испитаме. Секако прво ќе испитаме дали има некоја база за болест, а потоа доколку нема би требало нешто да се промени. Психичкото оптеретување е поголем причинител за оваа состојба отколку физичката оптеретеност. Затоа што знаете, по некој пат им луѓето кои што работат физичка работа се по-опуштени, ќе се вратат дома, се можат да се одморат, доколку другите што работат повеќе интелектуална работа, не завршува работното време со кога ќе се заминат од работа, го размислуваат тоа и тоа е плюс уште еден причинител кој што ни ја зема таа енергија. Има ли одредени категории на луѓе кои што да речеме се поподложни на различни типови проблеми кардиоваскуларни, тука нели да ги спомнам и тие предиспозиции, меѓутоа да прокоментираме и околу возраста, можеби пак конкретно одредени типови на професии и така натаму? Да, еве со полот ќе почнеме, сепак мажите се поголем ризик од жените според статистиката, се до онај момент до менопаузата на жената. Кои се поризични групи, секако по возраста, после тоа со покачување на возраста процентот и односно ризикот за кардиоваскуларни заболувања се зголемува, доколку е според тежината по-обезните луѓе имаат поголем вкупен, има таблица таму од Европското здружение и од другите светски здруженија на кардиолози по кои се пресметува вкупен кардиоваскуларен ризик, а тој вкупен кардиоваскуларен ризик е како резултат на повеќе фактори што ги имаме. На скрвен притисок, број масноти во крвта, возраст, има менливи и неменливи категории. Возраст и пол не може да смените, меѓутоа крвниот притисок, нивото на масти во крвта, нивото на шеќер во крвта,
сето тоа се фактори кои што можат да се променат. Кога ќе го пресметате тој вкупен кардиоваскуларен ризик, може да делувате на него, да спуштите да се намали ризикот, односно можноста за појава на болест да се одложи за подоцна. Западните држави и може би се во право пробаат да ги сменат овие наши навики на општо ниво, значи со оданочување на тутун, на конзумирање на алкохол. Меѓутоа, тие средства што ги земаат, ги насочуваат према здравствениот систем. Има голем бенефит на тоа. Тоа е на општо ниво. Секако се делува и со кампањи на лично ниво на пациентите за да сменат начин на живот. И преку осигурителните полиси кај нас во денешно време сега почнува да се луѓето да се осигуруваат животно. Процентот и на ризик фактори што ги имате ви од лекар што ви се препишани одредува дали ќе плаќате поскапо или поевтино за вашата осигурителна полиса. Тоа е плюс уште еден мотив да живееме по-здраво. По-здраво и да внимаваме како се однесуваме према сопственото здравје. Време е тука некаде да направиме кратка пауза со разговорот. Ќе ги погледнеме во продолжение рекламите. Вие не го менувате каналот заради тоа што имаме уште прашања поврзани со оваа тема кои ќе ги одговориме по кратката пауза. Се враќаме назад во студиото и продолжуваме со денешната тема во емисијата. Добар ден, одбравме малку повеќе да позборуваме за кардиоваскуларните заболувања како едни од најчестите типови проблеми со кои што се соочуваме кога е во прашање нашето здравје, за најголемите причинители, оние ризик фактори, начинот на кој што ние можеме со животниот стил да ги превенираме ваквиот тип на проблеми. Ова се дел од најважните прашања кои што се трудиме да ги одговориме со мојот денешен соговорник во емисијата. Со нас во студиото е доктор Димитар Душковски, кој што е субспецијалист интервентен кардиолог и е дел од стручниот лекарски тим на Ачи Бадем Систина. Сакам малку да позборуваме за нешто кој што пред паузата вие ги спомнавте и кој што се вбројуваат во ризик фактори по ова прашање, а тоа се покаченото ниво на масти во крвта и покаченото ниво на шеќери во крвта. Дали се пред се како такви по некој пат тешки за човек да ги регулира, заради тоа што знаеме, постојат луѓе кои што подолг временски период ги носат како проблем и не е баш едноставно да се доведат во оние стандардни параметри и бројки. Да, значи тешки, зависно и од пациентот и од лекарот во секој случај. Еве ќе почнеме со шеќерот. Шеќерот во крвта си има одредени вредности кои што варираат со секој оброк, значи се покачуваат, се симнуваат. Затоа треба да се едуцираат луѓето кога треба да го мерат тој шеќер во крвта, доколку се воспостави дијагноза за дијабетес мелитус, односно шеќерна болест. Може да се третира на неколку начини, исто рековме прво со диета, дали може да намалиме. Секогаш ние се трудиме да ги средиме, односно да им помогнеме на нашите пациенти без лекарства, по природен, со диета, со тоа. Меѓутоа, ако дојде до состојба за земање на терапија, таа би била дали со таблети, дали инсулин. Луѓето повеќе кај шеќерната болест се плашат од инсулинот како третман. Во денешно време не е само инсулинот, има и нови генерации на GLP, глукагон-like пептид, кои што се као индикација и за слабење и за регулација на шеќерот, се плашат од боцкањето од иглите, меѓутоа долгорочниот бенефит кога веќе поставен на терапијата со инсулин е многу голем, треба да ја земаат. Дали е тешко да се изрегулира? И тоа зависи од самиот пациент, односно неговата големина, дебелина, меѓутоа со соодветни дози, со навремено и соодветно тајмирање на земањето на терапијата би било во над 90% од случаевите би се задоволително би се регулирал шеќерот во крвта. Од која причина шеќерот во крвта покачен му пречи на шеќерот во крвта, значи не е нешто што би направило акутно страдање на срцето моментално ако се покачи до одредени нивоа, секако ако не да е екстрем. Меѓутоа долгорочно целиот метаболизам се нарушува
на организамот и тие шеќери, високот на шеќери, нашиот организам е создаден така за да го претвара во, има еден така наречен Крепсов циклус, преку него се префрла шеќерите во масти, во протеини и тоа е една интересна игра на префрлање на енергенсите. Шеќерот ни е нас неопходен, пошто нашиот мозок работи само на шеќер, само на гликоза, на најпростиот шеќер. Нема да дојде до акутно страдание, доколку е покачен, меѓутоа долгорочно рековме ќе го промени нивото на масти, може да се создаде коронарна болест, каротидна болест, односно таложење на тие масти. Во една теорија е дека се таложат тие масти заради вишокот на крвните садови и после тоа истеснување на тие крвни садови и предизвикување на соодветна болест, зависно дали е срце, дали е мозок, дали се артерии на рацете, на нозете, на бубрезите, ќе даде соодветен симптом. Околу мастите слично е и кај нив, со тоа што холестеролот е главниот виновник за предизвикување на таа атеросклероза, односно болест на крвните садови. 2/3 некаде од холестеролот ние го создаваме природно, пошто и тој ни е неопходен за функционирање на организамот. Голем број на хормони низ организамот се создадени од холестеролското јадро, значи ни е потребен за функционирање на тоа. Обвивките на самите клетки на телото имаат холестеролски делови. Меѓутоа, вишокот на холестерол е тој кој што ни смета. 1/3 рековме може од прилика да го внесуваме со исхраната, меѓутоа модификацијата и на таа третина, да не јадиме меса кои што се со висок процент на холестерол, луѓето знаат да јадат и мозок кој што е од животни и од останати, се има најмногу холестерол има во тоа. Кој што ни негативно влие. Некој ни е тешко да сме дисциплинирани, тоа мораме да си го признаеме, меѓутоа сите нешто укажуваат на тоа дека само така можеме најдобро да се заштитиме. Вие некаде, веројатно на почетокот на разговорот, помеѓу тие разлики некогаш и сега, споменавте дека во денешно време, логично и нели природно е што е така, е многу олеснет целиот процес на третман, меѓутоа сето тоа започнува од соодветна диагностика, која што треба да биде правилна за да може понатаму соодветно да се третира проблемот. И сега ние зборуваме за навистина голем тип и широк диапазон на проблеми кои што веројатно си бараат различен пристап, па може ли да отвориме и таа тема како во денешно време се диагностицираат проблемите поврзани со срцето? Рековме на почеток на разговорот, кога ќе дојде пациентот кај нас, прегледот започнува секогаш со снимање, односно сликање на еден електрокардиограм, така наречено популарно ЕКГ. Спрема ЕКГ-то е првата метода која што ни дава увид во состојбата на пациентот. Ќе видиме дали и многу моќна алатка за диагностика понатамошна, ќе видиме дали пациентот ни е во нормален ритам, дали има проблеми со моментално со исхраната на срцето и така натака и така натака. Во тек на разговорот анамнезата ни е нешто што е второ, ќе ни каже на соодветните симптоми пациентот, што го мачи, што чувствува и ќе не насочи за понатамошните алатки за диагностика. Сега имаме неинвазивни и инвазивни методи на диагностика. Секако не можеме да скокаме и одма додиме на инвазивните. Најлесно ни е нас ко лекари, ако се сомневаме на коронарна болест, да направиме инвазивна метода и ќе видиме со 100% на сигурност има или нема. Меѓутоа не може и да го примените на сите, ни на млади, и на стари, и на луѓе кои што ги заболеле градите од различна причина, може да работа, може да вежбал нешто. Неинвазивните методи за диагностика кои што ни стојат на располагање се исто така и ултразвук на срцето, ехо на срце кој што ќе ни даде увид во структурата на срцето, состојбата на валвулите, односно клапите, вентилите на срцето.
дали има задебелување на срцевите ѕидови, дали тие ѕидови функционираат како што треба. Друга метода е со исто така со ултразвук може да се видат и крвните садови кои што хранат мозокот, артериите на нозете, артериите, ортата вкупна на излезиште од срцето и во стомакот. Може да се направи коронарен стрес тест, која што исто така е индиректна метода, со одреден процент на сигурност ќе ни даде увид или насока дали пациентот е коронарно болен или треба да го третираме од друга причина. Стојат на располагање холтери разни за притисок, за аритми, може да се направи домашен мониторинг, самите пациенти да си направат за крвниот притисок. Тие се, да речеме, тие неинвазивни методи, постојат и други, значи луп рекордери и остали за аритмиите, и постојат од друга страна инвазивни методи во кои што би ги спомнал срцевата катетеризација, односно коронарографија, која ни дава увид во состојбата на стеснување на крвните садови на срцето. Со истата таа метода може да се направи ангиографија, односно сликање на каротидите и на другите артерии во организмот и соодветно да се третираат во истата процедура. Од страна на срцевите аритми постои електрофизиолошка студија. Тоа е студија која што се влегува со катетри во венскиот систем на човекот и се мерат срцевите импулси, се предизвикува вештачки таа тахикардија доколку ја има, и има соодветен начин на третман на таа тахикардија. И можностите се значи широки, рековме во денешно време, веројатно тоа ја олеснува вашата работа. И сега уште малку околу оној дел кога ние сме дома или било каде ќе ни се случи нешто, па самите сакаме да претпоставуваме што тоа ни се случува. Вие сега спомнавте болка, понекој пат ако почувствуваме болка во градите или грбот и ние веднаш знаеме да прокоментираме нешто не е во ред со моето срце, или понекој пат ни се случува кога ќе легнеме да спиеме, да речеме навечер, и тогаш да почувствуваме неправилна работа на срцето, некој пат тие ситуации знаат да предизвикаат паника и стрес. Како според вас треба да се реагира? Болката знае ли навистина да биде важен симптом? Да, тоа е болката, рековме, значи дека е најголемиот наш пријател. Доколку таа се појави и врз основа на незината силина и време траење на таа болка и локализација, ние би требало да направиме една дистинкција во тоа дали би ја третирале таа болка со аналгетик, односно таблетка некоја за смирување на таа болка, или треба веднаш да се упатите на лекар. Би им дал совет на вашите гледачи, доколку се појави градна болка која што е како тежина, како плоча што стои на градниот кош. Може да се шири во вратот, во долната вилица. Нема правило само во левата рака, најчесто е према левата, према десната рака, може во двете раце и трае повеќе од 5-10 минути, да не чекаат, односно да не стојат дома и да не пробат да ја смируваат таа болка како што вообичаено бива со диазепам или со некој аналгет, туку веднаш да се упатат на еден обичен преглед за да видиме. Секогаш јас викам, значи, ако е градна болка, прво се сомневаме на срце, на аорта, на бели дробови, да исклучиме тоа од кое што може да изгубите главата, односно животот, па после другото имаме време другото за да го диагностицираме. Не со месеци, меѓутоа за ден, 2, 3 ќе завршиме другата диагностика. Друг симптом што може да направи мимикрија, односно преклопување на симптомите со срцето, исто желудникот, ако се јави жарење и печење во желудникот кое што е подолго трајно, исто така прво може да се провери срце, па може да понатаму се продолжи за желудникот. Да, се надевам ќе им значи ова на нашите гледачи да го знаат како таква информација и да реагираат соодветно. Како заклучок, сосема за крај кратко, што би им препорачале на оние кои што имаат кардиоваскуларни проблеми со оглед на тоа што сега се наоѓаме во услови на пандемија, дали спаѓаат во на поризична категорија, треба ли на некој поинаков начин да се однесуваат? Овој испадна COVID-19 многу чуден вирус, нема правило, не може да го ставиме во некои рамки, така да ризикот е за сите, за целата популација, меѓутоа луѓе кои што се видовме за жал во претходните месеци, луѓе кои што имаат
кардиоваскуларни заболувања и белодробни заболувања се во поризична група и поголема е веројатноста дека може да завршат лошо. Така да мерките за дистанца, за носење на маска, за дезинфекција на раце, мора сите да ги почитуваме строго. Не е теорија на заговор, не е ништо, тоа реален е вирусот и мора да го почитуваме. Ние. Само сакав уште едно како кампања што го имаме ние за сите срцеви болни. Значи, клиничката болница Аџи Базем Систина со оглед на тоа дека во оваа пандемија со ковид се намали бројот на кардиоваскуларни мозочни удари, кој што е привидно намален затоа што луѓето имаат страф и не доаѓаат на болница. Јас би ги охрабрил луѓето да доаѓаат на прегледи и пошто нашата болница ги спроведува сите неопходни мерки за заштита од COVID-19 и има една кампања која што ја водиме сега доколку веќе имаат потврдена коронарна болест, коронарографијата која што би ја направиле ако има потреба од понатамошно интервенција, стентирање или ако испадне за бајпас хирургија, ќе им биде бесплатна во нашата болница. Благодарам многу, се разбира ова се информации што им значат на нашите гледачи. Благодарност за убавиот разговор, се разбира поздрав до целиот ваш стручен тим, се до нека следна прилика. Ви благодарам за поканата, ми беше мило, се надевам дека одговоривме на прашањата на вашите гледачи. Благодарам уште еднаш, се разбира благодарности до сите оние кои што го следеа овој разговор. Се надевам дека успеавме да го задржиме вашето внимание и да понудиме значајни и стручни информации кога е во прашање нашето здравје. Како и секој пат, јас ќе ви посакам да останете во добро расположение и да ја следите и понатаму програмата на телевизија Алфа. Довидување.